извештајот на Европската комисија не е. Првиот човек на врховниот суд Јово Вангеловски потврди дека денеска испратил одговор до Министерството за правда со кој одобрил судскиот такми систем за распределување на предметите да подлежи на експертска контрола. Проверката на АКМИ системот јас ја дадов како идеја уште на првата средба со експертската група предводена од Рајнхард Прибе. Сите ресурси во Врховниот суд се на располагање за потребите на таа комисија. Сериозно тврдам дека имало злоупотреби на системот пред јас да станам председател на Врховниот суд. Сум видел на кориците на предметите и тоа може да се провери. Од Министерството за правда потврдуваа дека го добиле одговорот од Вангеловски и вела дека комисијата која го проверува АКМИ системот се комплетира. Вчера и министерот за правда Билен Салии рече дека задача на оваа комисија ќе биде да утврди евентуални злоупотреби на системот. За прв пат досега во Македонија се започнува со увид во системот за управување со судски предмети, така наречен АКМИС, за утврдување на евентуална злоупотреба и одговорност, поради што е формиран посебен тим. Во извештајот на групата експерти предводена од Рајнхард Прибе беше нотирано дека има сериозни индикации дека користејќи повеќе начини, чувствителните предмети се преместуваат и се даваат на доверливи суди. Прибе наведе и дека некои суди биле договорени да заминат на одмор кога ќе се делат осетливите случаи за да го избегнат политичкиот притисок.